По завршувањето на првото пријавување на идните средношколци во средните училишта денеска се објавени листите на примени ученици кои ги исполнуваат условите, односно имаат минимум 60 поени. Во средното општинско училиште Гошо Викентиев од пријавените 223 примени се 149 ученика во трите струки. Во машинската струка се пријавени вкупно 68 ученика, од кои 49 во 4-годишно образование за 3 паралелки и 19 ученика за 3-годишно образование за 2 паралелки. Од тие 68 ученика се примени во првото пријавување 44 ученика. Во електротехничката струка во 4-годишно образование се пријавени 102 ученика за 4 паралелки, од нив се примени 63. Во 3-годишното образование се пријавени 7 ученика за 2 паралелки, истите 7 се примени, или вкупно во електротехничката струка 109 ученика пријавени, од кои 70 се примени. И во сообраќајната струка од 45 пријавени ученици за една паралелка од 34 ученика, уписите се завршени и се запишени 34 ученика. Најголем интерес, како и минатите години, има за сообраќајната струка за профилот транспорт и шпедиција, и во првото пријавување е завршен уписот, значи е формирана паралелката. Исто голем интерес има за електротехничката струка, електротехничар за компјутерска техника и автоматика, каде што се примени 33 ученика, има уште едно само слободно место. И во машинската струка, техничар за компјутерско опивање, каде се пријавени 25 ученика, а се моментално примени 17 ученика. Во гимназијата Љупчо Сандов, во гимназијска и економска струка, примени се 125 ученика, од кои 75 ученика се примени во гимназиско, а 50 во економски паралелки. Во економското имаме 87 пријавени, од кои што само 50. Значи тука дури 37 ученика не го исполнуваат условот, поточно немаат минимум 60 поени кои што се неопходни во двете струки. За второто пријавување во првиот уписен рок, што следува на 29:30, нема да бидат намалени поените, но на 2 јули ние имаме можност да се обратиме до Министерството за образование, кое што е надлежно за нас. Нашето барање ќе се однесува на тоа поените да бидат намалени, но дали поените ќе бидат намалени и за колку не можеме да импровизираме. Уписите продолжуваат и на 29 и 30 јуни, а учениците ќе можат да се запишат и во вториот уписен рок во